Ама не. Браво, браво. Татко на Џева. Овај денеска многу ни капна, работеше. Да? Одиме, Крета. Ајде, поле. Ајде, да, тоа ми да го виде. Да, да. Добри сте. Здраве, убаво. Ајде, само. Браво, градоначалник, браво, градоначалник. Браво, Џето. Машала, машала. Кој е овој Менил? Менил, води од напред, од напред. Понапред, оди, фати, Супер. Видим. Да, за родителите, за децата, за сите. Браво! Се чистеше денес. Акција имавме. И се заврши како што треба. Гледа, во меѓувреме теравме и со новиот терен горе кај фудбалското игралиште, кај што го имаме на ридот, таму местната заедница се заможи и сме добри. И таму инвестиравме и добри сме. Имаше друго таму? Ова не. Ова беше повеќе реконструкција отколку асфалтирање. Реконструкција на патот, ама беше многу лошо. Некаде петка, некаде седмица, некаде. Важно, пријатели, успеавме клучна улица во селото да ја асфалтираме. Комплет цело. Како беше, како сме? Многу добро, пријатели. Ова беше благодарение на вас успеавме да го средиме. Ако не беше пријателот, овде немаше да биде пат. Голема благодарност до градоначалникот. Да го сфатиме. Радосен. Со датуми можеби крајот на септември, почеток на октомври. Се, ве слушаш? Крајот на септември, доктор, крајот на септември, почеток на октомври. За нова инвестиција повеќе асфалтирање. Пепе? Тудор? А светот, Па. Го носиме светот, значи, регуларно. Не, не. Тоа е. Со водата, како? Добро. Да. Ако е, ама, ако е тесно, може да пуштиме. Може на кратко? Едно внимание. Знаеш, продолжуваш. А, Куетаро, вежба? Куетаро ми е младиш, машала. Машала, машала, да не го заречиме, машала. Да не фати точи. Кој е овој? Швајцарија. Швајцарија, Австрија. Братот. Австрија, братот. Ирфан Арифи. Не му се Арифи. Албанија нема таква триумфална порта. Браво, здраво. Куетар. Види сега, ова работа волонтерно што активни сте, дава можност и на другите села на се тие платни. Факт. Гледате сега, По сите села се работи. Да, да. Гледајте, ова е проектот што се изврши геодетскиот елаборат на селски пат модерен. Не голема инвестиција, туку за регионален развој со Алајбег. Шабан Алајбег. Тој што вика, може, да. Докторе, ти и гуетарот направите барање со проект. Ја ќе пуштам наменски дотации. Пари. И тоа вика да видиш како се реализира брзо. Има државата пари, ни треба проект. Без проект не може. Ние тука малу Геодетскиот, да. Не работи, да. Треба да почне проект. Пет аплицира и еден, два да добиеш, доста. Доста се, да. Па така направи сега. Со камионот направи и во Јапонска и во Швајцарска аплицира. Гледајте, тука се замени. Инвестиција направи. Тука имаме се заменето, тука нова мрежа, тоа е. Е, сега вака, дали ќе да ресу утре, ќе мој да ми го прати цистерната за тука да се стигне. Треба ми само цистерна, комуналниот редар, кој ни е Кажи ми ти дали тоа на битното, дали има деца? Има деца. Има деца. Значи, овдека одговорен за ова нешто Самир Муртезовски, Самир Муртезовски, Башки Маденовски, тие се одговорни, највеќе тие работат на теренот. Значи, се трудат максимално. И финансиски, и со работа нивна. А? И му благодариме. Играш фудбал? Вака сега во теренот работам скоро 10 дена. Почнав во вторица и главне два. Вечеров треба да комплетираме, да го свртиме. Менил, чаме. Нас ни треба од општина Струга. Ела, Џопедо, ела. Поддршка, поддршка ни треба. Отапкано градо и селава. На самово место, вака да састани доктор, на самово место, вака под џамијава, обична узурпација, можда на 3000 квадрати имат. Да, да, одма, што треба да му припаѓат на џамијава местово, го узурпираме овдека дола. Не, не, почвит сега плацој да правите. Со земји, овдека има голема количина на земји фалено и овие мора да се спроведат од општина Струга. И воедно на цело. Да. Ево, ево, види, Кротар, е, ова ти е државно, што треба да му припаѓа на џамијава, овдека барец да го крадет ова место дола под џамијава. А овој пат што велиш овде? Овај што треба да се асфалтира, тој меѓу ово подготвено, а тој е друг, тој е овде долу. И се следи долу сред село Лабуниште. А овдека некој пат во годините што се не е онако, иште една линија да се напет од овдека долу излегли патот. Кој пат излегуваше кај Бале, што имаше крави, што имаше? А, крави? А, другиот. А, тој другиот, долу. Подоле. Подоле. Ајде. Подгорци. Ама овај, овде кажа, Бале, овде вака е многу, пример, убо, пример, со тек на Ама овдека веќе е здраве. Ама и се онакви сообраќајот меѓу Лабуниште и Подгорци, што сега моментално еден е патот, а многу е фреквентен. Пишувам договор за збратимување со градоначалникот. Ќе направиме муабет со градоначалникот сега. Ќе ти кажам. Со Пиран не, Струга. Со Пиран? Да. Со Пиран. Секој јас ќе пишувам со Пиран. Ама остајте го Пиран, докторов има некоја мака таму во Пиран. Имате на доктор кај тој таму. Пријател. Најубавото место е Пиран на море. На сите наши уврши услуга. Ево те. Ево, само да видам. Сега мене, ево се каде тоа. Ама, чуете, а тоа што немаме ние надлежност да казниме, не може. Групечите уште не. Нешто. Ишто така. Значи, ова не била. Да, да, 25. Добре, добре. Баби ми, ти се намести за мене. И се бело, бело обличен, да, бела куќа, бело, бело, белото одбива. Белото, а? Не, и бело брат. Само наврата ќе зимиш, да не го мачиме. Еве, само. Еве сега, на пример, најлошо е да може да, многу му фали тоа, да. Може не е во надлежност на општина, ама добро е да се активира сите. Мене направи видеа, добри слики и ќе го пратиме после и на шефкија. Не бега, не бака. Шо е, Петар? Види, види, идеме со градоначалникот кај тебе. Види тука, спремен пас. Една минута се чува, побрзо. Петар? Чекај само малку. Дојди, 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 Петар. Станкича се изјасни дека заслугата е во општина. На Куетаров лично. Да, ама да се снимат и се Ја ќе го објавам дека градоначалникот е инвеститор и ги заврши. Не да се бие други граѓани. Аз да го реков, иде мој проект. Мој ове. Проекти му да имаш, ама да градиш. Е, така да инвестираш пари треба. Е, проекти кога има тие по 20, 30 години седат на фиока. Проектите. Ето, слушај Куетаров што кажа? Ја, слушам, слушам, ама. Ќе го објавиме и кај шефки Аласани на комуна е Струга. Како?